Страшна и тажна е денеска гледката во Мариовско Чаниште, каде во вчерашниот пожар изгореа над 15-тина куќи и објекти. Станува збор за село ретко населено со десетина постојани жители, оддалечено околу 35 километри од Прилеп, на доста непристапен терен. Огнот започнал околу 13:30 часот надвор од селото и за кратко време навлегол во него, каде што започнала вистинска драма. Жителите и денеска се во шок, дел од куќите сѐ уште гореа. Долу имаше во чадо, значи, угушени луѓе, на раце се вадеа. Брзата помош беше овдека и пожарникарите со мене помагаа, значи, на раце ги вадеме жените. Системи се примаја, кислород се даваше. Во селото 14, 15 куќи се изгорени во селото. Гасневме како што можеме, со лопати, со вода, во тубиња од бунари, трчај ваму, трчај онаму, по куќи гасни, овде, онде. Од вчера не сме застанати, само 2 сати сме спијани и тоа на рати спијаме, се менуваме со деца. Страшно оган кој е. Како некој гори онде. Ова позади мене е жалната слика во селото Чаниште, каде што во големиот пожар изгореа 15-тина куќи, штали и други помали објекти. Огнот во селото влегол точно од ова место и се ширел низ населеното место со огромна брзина поради сувата трева и густата вегетација. За среќа нема повредени ниту жртви, а дополнителна опасност за жителите, освен огнот, претставувале и гранатите од Првата светска војна, чии што експлозии се слушале за целото време додека горел огнот во и надвор од селото. Од ТППЕ Прилеп реагирале итно со четири возила и 12 пожарникари, но далечината си го направила своето. Од Прилеп до тука има скоро 1 час само возење. Пожарот сега е надвор од селото, но сѐ уште гори поделен во два крака. Иако вчера била побарана и воздушна поддршка, истата не била испратена од Дирекцијата за заштита и спасување. Пожар уште траи, не е ликвидиран, значи е локализиран, далеку е од селото, но опасност постои, значи, да се врати во правец на селото, меѓутоа ние сме тука сега на ниво на задачата. И сега еден крак се движи према река Црна, према Расимбегов мост и манастирот Свети Ѓорѓија, ми се чини, што е таму на тој дел. А еден крак се движи према битолската страна, мислам дека и поминат на територијата на соседната општина Битола, меѓутоа тој крак, јас уште синоќа кога бев овдека, значи до 23 часот бев негдека, кажав дека тој крак постои опасност повторно да се врати назад и повторно да се врати овдека на овој дел. Ве молам, бидете претпазливи, реагирајте кај надлежните институции во полицијата, во противпожарната единица, ако видите движење на непознати лица во околината на Прилеп, во населените места, за што е можно побрзо да се интервенира. Екипите остануваат на терен, а исто така се повикуваат и доброволци кои што сакаат да помогнат во справувањето со огнот, кој што има потенцијал да стане најголемиот пожар оваа сезона.